председателки, почитувана председателки на комисията, почитувани колеги, почитувана македонска явност. Денес на дневен ред го имаме годишниот извештај за спроведување на Националната стратегија за спречување на корупцијата и судирот на интереси за 2021 година. Најпрво сакам да искажам загриженост, бидејќи ово извештај го разгледуваме на 27.12.2022 година, а се однесува за 2021 година. Истото очекував да го потенцира и председателката за загриженоста, бидејќи ако суштински го видиме, повторно сакам да го надополнам овој дел, дека се согласувам дека треба, ова е жива материја, треба дополнување, надградување. Меѓутоа, како кога го разгледуваме ние на 3 дена пред завршување на календарската година, на веќе донесен буџет за 2023 година, можеме да имплементираме одредени сугестии и забелешки кои што очигледно се многу, кои што самите ги констатирате, извештајот е многу детален, затоа се што се однесува на функционирање на сите аспекти кои што се внесени во самиот извештај, односно на стратегијата која што беше донесена во април во 2021 година. Затоа сметам дека не можеме да ја надополниме и да ја надградиме во однос на овие забелешки. Ова можеме да разговараме, да ја надополниме за извештајот кој што ќе го доставите за 2022 година, а предпоставувам дека со оглед на динамиката на исполнување на активностите во 2021 година, уште позагрижувачки ќе бидат бројките во 2022 година. Овој извештај е директен аргумент и директно покажување на насоката во која што се движи извршната власт. Во која што се движат другите органи кои што се вметнати, и уште позагрижувачки е фактот што изготвувањето на оваа стратегија беше во еден инклузивен процес со институциите кои што се вметнати овде и по нивна препорака. Истите по нивна диагноза, односно диагностицирање на проблемите, каде се уочени овие проблеми, се ставени овде, а сега за возврат на тоа и динамиката беше усогласена со самите институции. Реализација немаме. Тоа значи дека декларативното залагање на сите оние кои што гледале да го тргнат од дневен ред прашањето, бидејќи им било доставено барање да достават критични точки во однос на криминалот и корупцијата, само формално и паушално навеле кај може да се најдат елементи, но ниту имат волја, ниту капацитет, ниту стратегија како да ги надминеме овие. Зошто? Еве, ова е, повторно потенцирам, документ кој што го потврдува ова летаргично однесување на институциите во однос на надминување на критичните точки за борба против корупција и криминал. Истите сами доставиле до комисијата што треба да се менува, во која насока и како да се движат активностите, но истите тие институции, ќе видиме во понатамошното излагање, во најголем дел реализацијата е многу мала, а некаде е и нула. За жал, иако, еве во самиот извештај, потенцирале и од Државната комисија дека им одржале, внимавајте, и тркалезни маси за секој сектор на кој беа поканети представници од сите институции кои се носители на определени активности. На овие тркалезни маси уште еднаш беа разгледани добиените извештаи преку веб апликацијата, беа дискутирани предвидените активности и мерки, степенот на реализација, беше разговарано и за причините поради кои определени активности не се реализирани. Покрај основната обврска да самите ги реализираат, се вложило повторно одржување на состаноци, комуникација. Да, комуникација треба да има помеѓу институциите во однос со комисијата. Но ова во најмала рака се однесуваат како тие да бидат молена странка, односно замолувана странка да дадат податоци кои што им се согласно закон и самата стратегија која што е усвоена од законодавниот дом, односно од собранието, им е должност да ги доставуваат, а истите не постапуваат по нив. Мојата конкретна забелешка за целиот извештај е што овде можеби мораме да побараме и одредена одговорност од сите носители на овие институции, каде што имаме драстично отстапување од превземање на активностите кои што, уште еднаш потенцирам, самите ги превзеле дека ќе ги исполнат, а сега за возврат
истите не доставуваат или не превземаат никакви чекори и се однесуваат летаргично на сите повици од страна на комисијата да истите превземат нешто што им е обврска согласно закон. Имено, како што образложи и председателката, во однос на самата национална стратегија за спречување на корупција и судирот на интереси, имаме две хоризонтални области кои што се однесуваат на јавните набавки и вработувањата и диагностицирани уште 13 ранливи сектори, за кои што во одредени сектори, за кои што сакам да продискутирам, имам одредени мислења и забелешки во одредени сектори каде што се потенцира дека има најмалку проблеми. Лично сметам, конкретно се однесува за урбанизам и просторно планирање, лично сметам дека не станува збор за област каде што имаме детектирано, мислам, една или две активности и проблеми, така да не се согласувам со овој дел и сметам дека таму е извор на корупција во големи размери. Но, тргнувајќи од самото резиме и тргнувајќи од степенот на реализација на активностите во 2021 година, односно тоа е првата година од спроведувањето на стратегијата, која што требаше да биде појдовна и навремено разгледана за, како што потенцирав, истата да се дополни и да се усогласи со тековните ситуации со кои што се соочувам, бидејќи потенцирав ова е жива материја, произлегуваат други проблеми кои што треба да се диагностицираат, да бидат вклучени овде и да се постапува по истите, но институциите не постапиле уште по првите, а не пак да постапат и по дополнителните дадени насоки. Имено од 111 активности или само 58% се предвидени за 2021 година, 69 активности за 2022 и 9 активности за 2023 година. Внимавајте, имаме поразителен степен на имплементација. Само ќе спомнам некои, односно во однос на јавните набавки. Од 3 активности реализирана само една. Во земјоделие исто така имаме нула реализација. Внимавајте, нула реализација. Од 11 предвидени активности немаме реализирано ниту една активност. Една пријавиле дека е во тек, а ова е било под притисок дека мора да достават извештај. Не навлегувајќи во секој одделно, бидејќи имаме катастрофална реализација, од самиот графикон се гледа дека процентот на реализација на активностите во цела 2021 година била мизерни 12%. Во дадениот момент, бидејќи сме веќе на 3 дена пред завршување на календарската 2022 година, по мои информации, мислам дека околу 20% имаше некоја информација, ако грешам, председателката може да ме коригира, дека има реализација околу 20%, што е повторно загрижувачки. Внимавајте, за цела година само 12% биле реализирани, односно од 111 активности целосно се реализирани само 22, во тек на реализација 30 и додека 59 активности воопшто не се започнати со реализација. И повторно по секторите и областите каде што имаме најзагрижувачки податоци и извештај од страна на сите меѓународни релевантни фактори, а повторно и од домашната јавност која што перцепцијата ја гради врз основа на услугите кои што ги користи и ги чувствува при нивното пристапување кон институциите каде што имаме повторно разочарувачки бројки. Неминовно превземање на соодветни активности во делот на санкционирање на сите оние кои што нема да пристапат кон ова стратегија за извршување на активностите. Меѓутоа имаме одредени, како да кажеме, нејасноти во делот на дека Академијата за суди и јавни обвинители ги извршила активностите кои што и биле дадени, иако во секоја диагностицирана област можеме да разговараме поединечно и да ги разгледаме сите активности кои што ги превзеле. И да почнеме најпрво со хоризонталните области, односно во однос на јавните набавки и вработувањето. Во однос на
јавните набавки. Прв проблем бил недоволен број на лица со соодветни квалификации и познавање на стандардите при дефинирање на техничките спецификации како критериумите за утврдување на способност на економските оператори. Внимавајте, нереализирана. Сега сме 2022 година, сметам дека ништо не е подобрена ситуацијата. Ако за возврат на тоа од извештајот на УСАИД се гледа дека само во 2020 година за едно полугодие се зголемиле јавните набавки за 11 милиони евра или за 15% повеќе од претходната година, склучени со директна спогодба, односно без тоа е склучување на договори во 4 очи, без објавување на јавна набавка. Тоа значи огромни средства се испомпуваат, а овие забелешки за кои што требало Бирото за јавни набавки, Министерството за финансии да се произнесат, односно да ги спроведат, не се позанимавале со тоа и истите ги оставиле така, бидејќи немаат интерес да се среди овој дел, односно оваа хоризонтална област, за да имаме намалување на девијантните и противзаконски постапувања во делот на склучување на договорите за јавни набавки, а овде морам да го потенцирам и извештајот на Државниот завод за ревизија, кој што диагностицира мноштво на проблеми во остварување на јавните набавки. Но немаме никаква преземена активност во овој дел. Истиот, цитирам, потенцира во АДЛ дека се склучуваат договори на проценета вредност на јавната набавка од органот кој што ја објавува, а не се склучуваат договорите на понудената сума од економските оператори кои што вршат наддавање на самата јавна набавка. Тоа е класична злоупотреба и класично злоупотребување на јавните средства и основ подопрен глас, но ниту Министерството за внатрешни работи, ниту јавното обвинителство и доставениот извештај од ДЗР не е земен во предвид да се постапи по истите овие забелешки. Втор проблем е недоволна транспарентност на институциите и низок степен на интегритет на вклучените лица во спроведување на јавните набавки. Повторно, конкретно за јавните набавки, овде се произнели дека ова е реализирано. За почит, дека е реализирано. Активноста која што се однесува на зајакнување на надзор во однос на објавување на информациите во однос на јавните набавки согласно членот 10 од Законот за слободен пристап до информациите од јавен карактер, повторно нереализирана. Зошто? Бидејќи и во овој дел и подоставени барања согласно Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер нема да доставува соодветни информации согласно потреба, односно согласно законските обврски кои што им се доставени, ги чекаат дополнителните, односно крајните рокови, или истите не воопшто не одговараат под превезот дека можат да бидат само прекршечно санкционирани. Но и во овој извештај од Бирото за јавни набавки, од предвидени две активности имаме реализирано една, односно само 50% и повторно препораки како да се надмине ова. Во областа на вработување, каде што имаме мноштво на институции кои што се надлежни да ги спроведат овие активности. Имаме повторно загрижувачки бројки во однос на реализацијата. Односно, во првиот проблем, каде што е диагностициран истиот доставен, неосогласеност на голем број на закони кои се регулираат, со кои се регулира вработувањето, со што се овозможува секаков вид на влијание, партиско влијание, непотизам и клиентелизам и така натаму. Сега, по оваа активност нема превземено ама ништо. Односно, предвидено било дека ќе има измена на Законот за вработување во јавен сектор заради укинување на можноста за вработување преку агенции за времени вработувања за трансформација на работниот однос без редовна постапка за вработување, односно за обиколување на оној систем за нормално постапување согласно Законот за вработување. Не реализирана. Повторно, активноста која требало повторно број 2 да се превземе. Изработка на функционална анализа во субјектите од јавниот сектор.
Ова е функционална анализа за која што зборуваме веќе неколку години, за која што е најавувана секој нареден месец дека ќе биде готова. Секој нареден месец врз основа на ова функционална анализа ќе се направи реорганизација на органите на државната управа, на сите регулаторни тела, независни тела, кои што ќе можат да бидат опфатени согласно оваа функционална анализа, но секогаш е во најава дека еве само што не е дошла овде да ја разгледаме, еве само што не е готова, до наредниот месец ќе биде готова, ништо од тоа. Ова го потврдува и извештајот на комисијата која што констатира дека не е реализирана оваа активност и ја немаме, можеби ако ја имате доставено во меѓувреме, добро би било да ја разгледаме и да видиме. Меѓутоа, сметам дека ја нема, бидејќи ниту има доставено некоја постапка овде за промена на овие закони врз основа на ваква функционална анализа, освен измени и дополнувања на закони врз основа на поединечни барања, уште име и презиме да се стави на овие закони, за да, кога треба да ја поминат одредени личности за одредени функции. Повторно, сето ова, во однос на оваа анализа, дека ќе биде транспарентно на веб страните на институциите, дека ќе ја имаме, повторно немаме ништо преземено. Мерка број 3, соодветно дефинирање на видот на образование за конкретно работно место во актите за систематизација на работните места. Повторно, сето ова е вклучено во онаа функционална анализа која што ја зборуваме, дека треба да биде изготвена врз основа на степен на образование, број на предмети, на извршување тежина и квалификација на работното место, односно одговорност и степен на работно место. Сите овие квалификаторни елементи, кои што треба да бидат вметнати овде, треба токму да се вметнат во оваа функционална анализа. Меѓутоа, повторно, овде велиме дека во извештајот е рокот на реализација не е доспеан. Да, меѓутоа овој извештај е правен за 2021 година, еве завршуваме 2022 година, доспеан е рокот, повторно немаме реализација. Тоа е што сакам да го констатирав, дека доколку ги разгледаме од денешен аспект овие реализација на овие мерки, уште полоша ќе биде реализацијата, односно процентот на реализација кој што требало да се завршат во 2021 година. Во однос на усогласување на статутите на јавните предпријатија и акционерските друштва и во однос на именување на членови, таму имаше превземено одредени активности во однос на изменување на овие закони, односно во именувањето на членовите на управните и надзорните одбори, иако овде не било реализирана, бидејќи бил во друг период. Сега во моментот имаше ваква активност, тука се презели одредени активности. Но ако вкупно ги земаме во однос на реализација, процентот на реализирани активности во оваа област е, внимавајте, 12%. Во тек 25%, а 63% воопшто не биле ставени на дневен ред цела година. Односно, немаме никаква реализација. И повторно препораки, затоа што уште на стартот потенцирав дека комисијата се става на улога на замолувач, односно да ги замолува институциите да спроведат одредени активности, но со препораки очигледно немаме ефективен систем, мора да се предвидат одговорности повторно за одговорните лица кои што ги водат овие институции. Затоа, не навлегувајќи во препораките, бидејќи се однесуваат на нереализираните активности, во секторот на политички систем. Овде влегуваат собрание, влада, Државна комисија за спречување на корупција, МИО, Министерство за правда, каде што, повторно во однос на степен на реализација на активностите и проблемите кои што требало да се разрешат, имаме многу мал степен на реализација. Подготвување, предлагање и донесување на регулатива често се врши без претходни соодветно спроведени квалитетни анализи, проценка на влијание и консултативни процеси во функција на заштита на јавниот интерес. Тоа е тоа што го зборував, што го кажав и претходно. Единствено се пристапува кон измени и дополнување на закони и законски решенија под притисок на одредени лоби групи, како што во неколку излагања
односно во неколку постапки имавме, уште да беа ставени име и презиме на човекот кој што треба да биде на некоја функција или да оствари одредено право, со носење на посебни закони. Ова е тоа кое што е диагностицирано, меѓутоа само е нотифицирано како во тек. Немаме конкретна реализација и повторно она спроведена анализа за која што најавиле дека ќе произлезе во согласно со стратегијата за реформа во јавната администрација 2018-2022 година, 2022 година заврши, видовме колку ни е реформирана јавната администрација, на која што континуирано се повикуваат и на посебни експост анализи, екстанте анализи, значи секакви анализи прават, меѓутоа немаме никаков резултат во однос на спроведување на овие мерки и реформата во јавната администрација. Несанкционирање на одбивањето за доставување на изјава за имотна состојба и интереси од лицата кои имаат ваква обврска. Ова е тоа што го зборувавме најчесто. Најголемиот дел од оние кои што сакат да прикријат нешто, се подготвени да ја платат прекршочната санкција, за да не достават она што реално го имаат. Се подготвени да ја платат прекршочната санкција, за да не достават сето она што го имаат, меѓутоа и оваа активност е со недоспеан рок, но тоа било кога се довршувала, мислам кога се работел извештајот. Сега не знам во моментот дали има конкретна постапка по овој дел. Ако има, во векот на 2022, пошто станува збор за цела година промашување на времето за разгледување на овој извештај. Недоволна вклученост на носителите на извршната власт од највисоко ниво во едукативни програми од областа на етика и интегритет. И ова во тек, оние меки мерки секогаш се во тек, односно советување, тркалезни маси, договарање, преговарање, секогаш се во тек. Повторно не постои механизам ниту орган за ефикасно следење на медиумско представување на учесниците во изборната кампања преку интернет порталите. И сега на еден сектор на кој што сакам да се задржаме, секторот за правосудство, каде што во правосудството, кој што е клучен сектор за владење на правото, од аспект на оваа стратегија, овој сектор ги опфаќа обвинителствата, судовите, државниот правобранител, како и други релевантни тела, судски совет, Советот на јавни обвинители, Академија за суди и јавни обвинители, судската власт, согласно устав и закон, се карактеризира со независност. Тоа го знаеме, но што имаме од тоа? Немаме ништо. Довербата на граѓаните ја знаеме, а независноста на судството и јавното обвинителство е далеко од независна. Повеќе органи кои што треба да ги спроведат овие активности, еден од секторите кој што е најмногу критикуван и од страна на меѓународните организации, меѓународно релевантните фактори, кои што повеќекратно ни укажуваат дека треба да се превземат сериозни мерки, меѓутоа од страна на извршната власт и носителите на овие функции воопшто не беа земени во предвид, па се пристапи дури и кон експлицитно најавување, односно насочување дека има висока корупција во високите ешелони на извршната власт. Овде, како проблем, е диагностицирано недоволно ефикасен систем за јакнење на интегритетот во судството и јавното обвинителство. Повторно констатирав дека ова е една од меките мерки, со советување е реализирана од страна на самите носители, усвојување во дополнување на Кодексот за јавни обвинители, повторно реализирана. Мноштвото од оние мерки кои што се однесуваат на такви советувања, дообуки се реализирани, меѓутоа суштински кога треба да се превземат одредени чекори, немаме никаква реализација. Во мерката 3, спроведување проценка на ризици од корупција во правосудството. Овде велиме дека рокот не бил доспеан. Еве е доспеан, но немаме реализација. Овде требало да се формира експертска работна група за проценка на ризиците од корупција во правосудството. Предпоставувам дека вакво тело, ние не сме запознати, ако сте запознати да не информирате, бидејќи повторно потенцирам, станува збор за извештај од 2021 година, немаме добиено. И да не биде од типот на оние совет за реформи во правосудството, совет
За тоа тим за следење на извршување на одредени активности на институциите кои што се сувишни органи, бидејќи со тоа се признава дека основните органи кои што се формирани за тоа не си ја извршуваат функцијата. Недоволно материјални и кадровски ресурси, отсуство на автоматизиран систем за распределба на предмети и така натаму. Во овој дел секогаш на сите извештаи потенцирам и од овде уште еднаш потенцирам, поддржувам доекипирање и за давање на материјално-финансиски средства за доекипирање на институциите кои што треба соодветно да имаме фидбек, односно реализација на сето она што имаме по закон задолжување. Да, поддржувам доколку нема доекипираност некаде да може да се определат одредени средства, бидејќи со еден соодветно решен случај можат да се надополнат финансиските средства за функционирање на било кој орган на кој што се однесува од државната управа или другите органи кои што се формирани од влада и од собрание. Но овде нема да навлегувам во однос на овој дел, бидејќи потенцирав, поддржувам онаму каде што треба да се докомплетираат и да може да се направи соодветна реалокација на средствата за подобро функционирање на овие органи, вклучително и на правосудните органи, и на комисиите, и на сите други државни органи. Мерката 2. Формирање на истражни центри во рамките на јавното обвинителство. Сега. Колку има досега формирано, бидејќи пишува во тек, немаме информација, бидејќи е стар извештајот, но ова ненавремено формирање на овие посебни истражни центри во рамките на јавните обвинителства го сведе јавното обвинителство на шалтер на Министерството за внатрешни работи. Зошто? Бидејќи јавното обвинителство сите действија кои што ги превзема треба да се подпре на информациите од Министерството за внатрешни работи и да ги користи нивните ресурси. Ова мора да се убрза. Повторно мерка, односно активност за донесување на одлука за формирање на истражните центри, ова во секој случај треба час поскоро да се докомплетираат сите, за да може да се работи, односно да се постапува, да не бидат зависни и да немат алиби дека некој друг не постапувал, односно дека тие сработиле, но немало соодветна повратна информација. Недоволна ефикасност и недоволна транспарентност во работата на државното правобранителство. Сега. Сметам дека на државното правобранителство недоволно му е дадено значењето кое што е проследено со функцијата и одговорноста која што ја има. Моje мислење е дека на оваа институција, која што треба да се грижи за државниот имот во цела Република Македонија, има недоволен, односно неверификуван статус, кој што му е даден да ги извршува врските, а ги нема потребните ресурси. Моje мислење, широки овластувања, а недоволно застапен во сите поставки. Затоа, овде не знам дали мислам, немаме доставено нов закон за државно правобранителство. Предпоставувам дека нема да стигне во овие 2-3 дена до крајот на календарската година, така да, иако рокот за реализација бил недоспејан, сега е доспејан, но повторно немаме реализација. И уште еднаш потенцирам, во однос на оваа институција мораме да се позанимаваме, бидејќи тие се грижат за имотот на државата, односно целокупниот имот кој што го поседува државата. И повторно за препораките не зборувам, затоа што морам да констатирам од единствено од укажување и препораки немаме соодветна реализација, односно немаме постапување кое што треба да се верификува со одредени ефекти, односно подобрување на состојбата. Сектор органи за спроведување на законот. Ова е еден клучен сектор во кој што, внимавате, самата стратегија предвидела 13 органи кои што треба да ги спроведат овие активности и насоки и да бидат во функција на остварување на правата на граѓаните, а намалување на степенот на корупција. Клучни: владата, Министерство за внатрешни работи, Министерство за финансии, Управа за финансова полиција, Државната комисија за спречување на корупција, МИО,
значи да не ги набројувам сите, 13 органи и институции кои што треба да ги спроведат овие органи, но од степенот на реализација ќе видиме дека не е постапено по нив и најмногу се бега од реализација на овие мерки. Дискреционите овластувања на одговорните лица и нетранспарентноста при вработувањето и унапредувањето во МВР не бил доспеан рокот, но сега е доспеан, повторно нема вакви промени, односно нема ниту доставено вакви промени. Претпоставувам во наредните денови нема да достават. Потоа да се обезбеди транспарентност на актите за организација и систематизација на работните места во Министерството за внатрешни работи и нивно објавување на интернет страната на МВР, освен за работните места што се спроведуваат врз основа на посебни одредби од Законот за внатрешни работи. Точно една институција која што има министерот дискрециони права да вработува, да унапредува, да уназадува ексклузивни права, да, во одредени сектори можеби има потреба, но ова е масовна појава на вработување во Министерството за внатрешни работи без огласување и заобиколување на сите други позитивни законски прописи. Повторно, реализацијата не била доспејана, во моментот е доспејана за ваквата мерка и активност, но немаме никаква реализација. Неефикасен систем за утврдување на професионална одговорност на органите за спроведување на законот. Сега овде секогаш потенцирам дека имаме мноштво на институции кои што треба да покренат, да спроведат и да завршат еден случај на несоодветно, односно противзаконско постапување на одредени лица, функционери, правни лица, физички лица, но немаме никаков фидбек. Еве овде доказ е и тоа, значи воведување на посебна организационна единица за внатрешна контрола и професионални стандарди во Управата за финансиско разузнавање и Управата за финансова полиција. Исто така, задолжено Министерството за финансии нереализирана. И втората активност која што се однесува повторно на внатрешната организација и систематизација, повторно нереализирана. И можеме да заклучиме од овде директно дека во однос на органите кои што се задолжени за спроведување на овие мерки и активности не се погрижиле, односно не сакаат, бидејќи се длабоко навлезени, посебно високите структури во извршната власт се длабоко навлезени во противзаконски активности и треба самите да си ги ограничат своите дискрециони права и овластувања. Затоа е ова не реализација и затоа е она што само декларативно напоменуваме како треба да биде, но не сакаме да биде. Во однос на правосудната полиција, вработените во секторот за професионална одговорност при Царинската управа се изјасниле, сега овде имаме контрадикторност, се изјасниле дека не е прифатлива ваквата мерка и активноста за измена и дополнување на Законот за кривична постапка, каде што во членот 47 ставот 2 во опатот на кривични дела да се дополни надлежноста на припадниците на правосудна полиција и Царинска управа со кривични дела од областа на корупција извршени од страна на вработените во Царинска управа. Еве деновива имаме скандали од овој тип, сите го гледаме и го знаеме, но да не навлегуваме во дневни политички игри кои што сакат да зацкријат се она што го прават целата извршна власт. Ова активност е нереализирана. Што значи тоа? Нереализирана, бидејќи се изјасниле дека не може да се реализира. Па зошто самите ја предложиле во однос на мерка која што треба да се и активно да се спроведе во стратегијата? Ова е тоа што го потврдува и што на почетокот да го кажа. Истите доставиле единствено паушално да бидат оправдани пред барањата при изготвување на националната стратегија, но воопшто суштински не разгледале што станува збор и на кој начин истите да се имплементираат. Тоа е таа контрадикторност која што се однесува и на наредните мерки, бидејќи истите не можеле, односно активности во однос на Законот за Царинска управа, усогласување со Законот за кривична постапка, не можеле да се реализираат затоа што истите треба самите да си ги ограничат правата и декларативно единствено се залагале да достават одредени барања за внесување во оваа стратегија за подобрување на состојбите против корупција и криминал, но сега еве се изјаснуваат со образложение дека истите не можат да се имплементираат. А истите го знаеле тоа
но морале декларативно или можеби требало некаде да биде потврдено дека имаме одредена борба против корупција и криминал, еве доставуваме во националната стратегија ќе се спроведе. На првиот тест, односно на првото спроведување, гледаме дека не можеле, не дека не е реализирано, туку дека не можеле да се спроведат ваквите активности. Проблемот број 3 во ова област е нејасно и непрецизно утврдување на надлежности и преклопување на надлежности помеѓу инспекторатите. За ова што се задржа најмногу и председателката во овој дел, целосно ќе се согласам дека дуплирањето на инспекторатите на централно и на локално ниво доведува до колизија на одредби, а секако и на постапување од страна на надлежните инспекторати, бидејќи имаат преклопување во однос на надлежностите и секако оттргнување на одговорноста во моменти кога тоа не им одговара. Тоа треба целосно да се ревидира, да се има одредена хиерархија и да се знае кој со што располага и како располага, бидејќи во многу инспекторати на централно ниво има преклопување на надлежностите. Она прочистување кое што треба да се направи, но немаме никаква реализација, односно немаме никакво доставување на предлози како да се надмине ова. Впрочем и во анализа на законските надлежности за инспекцијските служби, рокот бил во прва половина во 2022 година, бил недоспеан тогаш, сега е доспеан, немаме никаква реализација. Измене на законите кои што се анализа за утврдување на непрецизни надлежности или нивно преклопување со другите инспекции, ова што го зборував за локално и за централно ниво. Исто така, во втора половина, втора половина 2022 заминува за 3 дена, повторно немаме никаква реализација, ниту доставување на изменување, бидејќи овде се мноштво на закони кои што треба да бидат изменети и дополнети и усогласени еден со друг, за да можат да бидат исполнети овие две активности кои што се суштински за функционирање на системот. Инспекторатите се едни од клучните надзори, односно надзорната улога при извршување на позитивните законски прописи согласно закон. Од нив потекнуваат сите понатамошни действија кои што треба да ги процесуираат другите органи. Во однос на другите меките мерки, оние кои што ги кажав за одржување на обуки и на зајакнување на интегритет, овие се уште не реализирани во самите институции, но мораме да потенцираме дека мора да се зајакнат, односно и функционално инспекцијски надзор во локалната самоуправа, значи и централно и локално имаме проблеми во однос на самото функционирање на инспекцијските служби, но и овде немаме, сето ова е во тек. Влијание на одговорните лица во јавните институции врз независноста на внатрешната ревизија. Не може да имаме објективна внатрешна ревизија кога имаме субјективен пристап на оние кои што им се претпоставени врз оние кои што им вршат надзор, односно ревизија. Ова е според мене неизводливо и мора на ова да се пристапи сериозно, да може надворешно правно лице, Државниот завод за ревизија или соодветни други органи или формирање на вакви органи, за да вршат надзор, бидејќи оној кој што треба да врши ревизија е под директна надлежност на неговиот претпоставен, на кого треба да му приложи ревизорски извештај и доколку не му се допаѓа истиот, како ќе го достави на усвојување и разгледување кај органите кои што треба да вршат надзор над неговата работа. Затоа мислам дека овде не можеме да имаме објективност поради субјективни причини, односно надзор еден на друг, и ова е еден од клучните извори и потенцијални можности за корупција и неможноста за вршење на соодветна внатрешна ревизија, иако имаме мноштво на институции кои што треба ова да го вршат, но немаме никаков фидбек, повторно потенцирам, никакви резултати. Во однос на процентот на реализација, внимавајте, овде имаме загрижувачки единствено 8% реализација. 20% во тек
67% ниту видени, ниту чуени, ниту ставени на дневен ред, ниту разгледани, можеби не ги ни знаат, односно не ги ни разгледале своите извишувања. И повторно имаме препораки, и јас морам овде да констатирам дека со препораките кои што ги зборуваме и им ги даваме како дополнителна можност да ги разгледат, ние единствено им препорачуваме, укажуваме, а кога граѓаните ќе направат одреден прекршок или одредена неправилно постапување, истите биваат санкционирани, а додека одговорните лица во раководните функции кои што ги имаат во самите институции, ниту се санкционирани, ниту имаме одредена санкција за ваквото непостапување. Во однос на секторот на здравство исто така имаме катастрофална реализација, односно од 9 предвидени активности не реализирани дури 8, само една реализирана, односно во тек се уште не реализирана, можеби веќе е реализирана, бидејќи е по одминат период. Ова е катастрофална реализација. Во секторот образование исто така, каде што се вклучени повеќе од 12 институции за нивно реализирање на мерките и активностите, повторно имаме лоша реализација, односно реализација каде што еве конкретно државниот просветен инспекторат од 5 немаме реализирано ниту една, односно 4 во тек. Исто така Министерството за образование од 6, само 6 нереализирани, немаме ништо друго постапено. Тоа е сериозен показател за институционалниот капацитет на оние кои што ги предводат институциите, а и волјата и желбата за справување со овие мерки, со корупцијата и криминалот. Во однос на труд и социјална политика, предвидени се 5 мерки со 10 активности, но овде имаме неколку клучни диагностицирани проблеми кои што сметам дека се од исклучително значење во однос на остварување на правата на граѓаните од социјална заштита, како што е и наведено во проблемот 1. Имаме недостиг од надзор во постапките за остварување на правото по основ на пензиско-инвалидско осигурување. Многу голготини с кои што поминуваат оние кои што треба да ја остварат да го остварат ова право, но при доставените мерки, овде гледаме дека во 2022 првата половина требало да биде реализирана во воспоставување на единствен дигитализиран централен систем за социјално осигурување, немаме ништо изработено од тоа. Повторно сите активности се однесуваат на давање на оцена и мислење за утврдување на инвалидноста. Сите оние на кои што им е најпотребно ова поминуваат низ голготи додека да ги остварат овие права, бидејќи бевме сведоци на многу злоупотреби во оваа област и сега се пристапува на начин на кој што се пристапува, односно повторно треба да се најдат луѓе преку кои да пристапат до овие комисии, пред се во однос на закажување и термините кои што се воспоставуваат, чекаат и по година време, и по година и половина, и по 2 години, за да можат да ги остварат своите права. Една од мерките е зајакнување на надзорот во постапките за остварување на правото од помош и нега од друго лице. Овде имав и пратеничко прашање, ова беше загрижувачки бројки кои што ги имавме во 2020 година, бидејќи за само 2 години имавме зголемување на бројката од 25.000 на 45.000 баратели. И истите не беа доставени на оцена и мислење за остварување на овие права. Зголемување од околу 80% на барање за 2 години е сериозна бројка која што може да повлече или несакани последици кои да кажеме дека нацијата многу имаме здравствени проблеми, или стимулирање за поднесување на оние и на кои што не им е потребна. Но овде повторно реализирани од 3, имаме 2 нереализирани, една во тек, реализирани 0 активности. Тоа значи Министерството за труд и социјална политика реализирало 0% од своите обврски. Секторот урбанизам и просторно планирање. По овој извештај констатирано дека е утврден еден проблем за чие надминување предвидена се една мерка и една активност во надлежност на Министерството за транспорт и врски. Не можам да се согласам овде и на почетокот го потенцирав ова. Во секторот урбанизам и просторно планирање имаме низа на недоследности и потенцијални точки каде што се превземаат за коруптивни действија. Овој дел мора да претрпи
посериозни измени и надополнувања кои што ги најавивте. Според мене, ова е еден клучен сектор каде што имаме најголем број на злоупотреби во однос на донесување на детални урбанистички планови, на генерални урбанистички планови, на АУП. Значи имаме доста потенцијални можности за влијание и лобирање на моќници врз оние кои што ги носаат и изменуваат, а се со цел испомпување на средства од буџетот, и затоа овој дел не се согласувам дека можеме да го поминеме само со една мерка, кое што се однесувало на недоволен надзор над изведбата на градбите од втора категорија, кое што се однесува на правните лица во однос на одземање и на лицензите за оние правни лица кои што дале невистините податоци. Тоа целосно го поддржувам, бидејќи со недавањето на соодветни и точни податоци се заобиколуваат сите други законски прописи и нешто што не треба да биде упишано во Агенцијата за катастар и недвижности, истото противправно се упишува и добива статус на правен субјект. Тоа е мерка која што мораме да ја спроведеме и уште еднаш потенцирам, при надополнување на самиот документ на стратегијата, овде мораме, иако за мене е разбирливо, бидејќи за разлика од другите институции, самите не дале критични точки, зошто? Штитејќи се самите себе да не ги спроведат и да не ги сменат. Мораме од друга гледна точка и од други институции да ги диагностицираме како органи, како предлагачи и како орган кој што ќе го донесе изменувањето и дополнувањето и надополнувањето, дека таму имаме многу повеќе критични точки и ќе бидат задолжени да ги спроведат, за да можеме да се надмине и оној урбан хаос кој што постои во цела држава. Секторот за животна средина исто така има многу мал број на мерки. Сега, едно од клучните, бидејќи сме аграрна земја и земјоделието го представуваат од извршната власт како еден од клучните сектори, за мене е да, клучен сектор, но за нив очигледно не е. Зошто? Бидејќи една од институциите и министерствата кое што воопшто, ама не ни разгледало стратегијата и не се позанимавало е Министерството за земјоделие во 2021 година. Зошто? Според бројот на дадени обврски, од вкупно 9 активности, реализирани дури 0%, односно 0. Нереализирани 9. Тоа значи дека истите не ја разгледале стратегијата, почитувана председател. Не дека не, може би нема да спровеле некоја од мерките, не ја ниту разгледале, не ја земале како сериозен документ кој што го донел собранието. Тоа е факт кој што го потврдува еве овој извештај, каде што се предвидени 10 мерки и 18 активности. Затоа сакам да потенцирам дека овде ниту се позанимавале. Зошто? Бидејќи не сакале, повторно потенцирам, да си ги вметнат проблемите, односно проблемите за другите, оние кои што сакаат согласно закон да ги остварат своите права, но оние кои што работат противзаконски да си ги решат ваквите проблеми, бидејќи одело на нивна штета. Еден од проблемите е редефинирање на системот за продажба на земјоделското земјиште во државна собственост и ефективен надзор врз намената на користење на земјиштето и исполнување на договорите за користење на државно земјоделско земјиште. Ни предстои период кој што, кога ќе се посегне по ова оттогјување на земјоделското земјиште, точно дека ќе имаме многу проблеми. Зошто? Се подготвуваат терени со давање на концесии. Ова констатација која што сте воспоставиле, односно проблемот кој што е воспоставен, е целосно соодветен, бидејќи располагањето со земјоделското земјиште, а во секој буџет гледаме дека ставката за приходи од продажба, ако ги видиме буџетите, од продажба на земјоделско земјиште е драстично зголемување на оваа приходна страна. Тоа значи дека е во план продажба на земјоделско земјиште. Но истите не ги превземаат овие мерки за надминување на проблемите при продажба. Зошто? Бидејќи сакаат да ги договорат продажбата на овие земјишта, а ево од овде ќе си земам за слобода да кажем дека
во наредниот период, по продажбата на земјоделските земјишта, истите ќе посегнат и по урбанизирање на истите и правење на градежни парцели, после неколку години ќе видиме колкови рокови ќе предвидат. Тоа мое мислење не мора да значи дека е така, но еве ќе дојде време, ќе разговараме и на оваа тема. Но тоа дека не се за надминување на овие проблеми, во мерката 1 за јакнување на надзорот над наменско користење на земјиштето и реализација на договорите за закуп од земјоделско земјиште. Мноштво на случаи каде што земјоделското земјиште не се користи соодветно прво, а второ, немаат соодветна евиденција кое земјиште е издадено, на кого е издадено и како е издадено. Значи, овие се мерки и еве во 2021 година не реализирана, втората активност не реализирана, втората мерка и првата активност не реализирана, третата мерка не реализирана. За ова мерка не бил доспеан рокот за менување на правниот статус на Комисијата за продажба на земјоделско земјиште во државна собственост како самостоен орган во државната управа основана од собранието. Внимавајте, повторно, комисија основана од собранието во однос на продажба на земјоделското земјиште. Да, мора да имаме соодветен орган кој што ќе одговара во однос на постапките за продажба на земјоделско земјиште. Реализацијата не е доспеана. Ова било за првата половина. Доспеана, не реализирана. Немаме ништо од тоа. И уште во однос на честото менување на регулатива, непрецизни критериуми за доделување на субвенциите. Во моменти на активно аплицирање за остварување на правата од субвенционирање на земјоделските производители, се менуваат критериуми, правила, се донесуваат дополнителни мерки. Сето ова доведува до непредвидливост на самите корисници и правна несигурност во она што може да ги снајде. Бидејќи во моменти на аплицирање и засадување, истите немаат предвидливост што ќе се случи понатаму. Ова е една од мерките кои што треба веднаш да се спроведе, како и сите други, но уште еднаш потенцирам. Министерството за земјоделие е носител, можеби една од институциите која што воопшто не го разгледала и имаме нула реализација. Тоа мора да биде јасно дека немаме заинтересираност во однос на овој сектор и надминување на проблемите. Исто така во секторот спорт, каде што повторно од предвидените Агенцијата за млади и спорт, од предвидените 7 активности, имаме нереализирани 6, а една доставиле дека е во тек, само за да можат да се покријат, бидејќи нешто наводно ја прочитали и ја виделе стратегијата. Економија и бизнис, 11 институции кои што се организирани да ги надминат овие недоследности. Еден од проблемите кои што ми падна така во очи беше непостоење на регистар за имотот во собственост на Република Македонија и единицата на локална самоуправа. Тоа е тоа што го зборував и претходно, дека државното правообранителство мораме да му ги зајакнеме капацитетите, да го заштити државниот имот кој што се раскрчмува на несоодветен начин. Секој еден узурпатор добива поголема правна сила од поранешни собственици и корисници на земјиште и секогаш оние кои што узурпираат наместо кривично да одговарат, истите се наградувани и истите добиваат поголема правна сила, односно добиваат статус на собственици на узурпираните површини. Ова е една од мерката која што треба да се спроведе и да имаме соодветен регистар и по пребарување во Агенција за катастар на недвижности, по правното лице кое што ја има собственоста, дека овде оваа општина, овој орган, државен орган, поседува соодветна собственост. А тука, повторно потенцирам, она што сте го констатирале, дека државното правообранителство има клучна улога на заштитување на ваквиот имот. Но се уште нема статус кој што треба да го има, според мене, и треба да му се зајакнат капацитетите и потребните финансиски и материјални средства за работа на оваа институција. Од реализирани активности во оваа област имаме повторно од Агенција за катастар на недвижности, од 2 предвидени, имаме една во тек. Министерство за внатрешни работи, од една нереализирана во тек немаме, повторно истата слика.
Секторот јавни предпријатија и акционерски друштва во собственост на државните единици на локална самоуправа мора да претрпи соодветна реформа и вклучување и вклопување согласно законите за организација на државната управа и соодветните други тела кои што се формирани од собрание и од влада, бидејќи во овој сектор постојат мноштво на нејаснотии и самоволно постапување и толкување на сопствени акти кои што самите ги носат, без да бидат дадени на потврдување и осогласување согласно основачите кои што ова им го овозможиле. Затоа постојат, проблем еден, недостиг на унифицирани официјални информации за правните лица во собственост на државата и единиците на локална самоуправа. Внимавајте, немаме соодветен регистар со се што располага државата и локалната самоуправа во однос на акционерски друштва и јавни предпријатија кои што ги поседуваме. Тоа го потенцирав, мораме да имаме, бидејќи ние ако немаме соодветен регистар, немаме и соодветни органи кои што го контролираат нивното работење. Секторот за медиуми и граѓанско општество е еден од секторите кои што се реализирани. Морам да потенцирам дека од 3 активности, двете се реализирани и едната е во тек. Како заклучок, почитувана председателке, завршував и така, мислам не мора да ме предупредите, завршував, дојдов до заклучокот, ама мислам дека несоодветно да ме предупредувате, бидејќи немаме ограничување, а има мноштво на проблеми кои што сакам да ги изнесам. Ако сум нешто грешка во процедурата, ве молам, коригирајте ме. Заклучок ми е дека институциите кои што доброволно ги дале овие детектирани проблеми не сакаат и немаат волја да го спроведат ова. Сето ова е резултат за перцепцијата во сите органи, и во правосудство, и во јавно обвинителство, и во државните органи, кај граѓаните кои што не посегнуваат по остварување на собствените права, бидејќи не веруваат во нивна реализација, бидејќи органите не постапуваат. Покрај извештајот на народниот правобранител, извештајот на Државната комисија за спречување на корупција, ова стратегија е доказ за тоа. Затоа потенцирам дека и Државната комисија за спречување на корупција мора посериозно и поагресивно да пристапите кон изменување и дополнување, како што ги најавивте, во делот каде што имаме дополнителни појавени проблеми или непријавени од институциите. Еден од секторите го потенцирав, урбанизмот и просторното планирање. Затоа сакам да потенцирам дека реализацијата од 12% на ова стратегија покажува дека е само декларативен документ органите кои што учествувале, а не пристапиле кон нивно решавање. И да има потреба самата комисија да ги замолува да ги решаваат проблемите. Мислам, тоа е недозволиво. Мораме да се предвиди одредено санкционирање на носителите на функциите кои што не пристапуваат кон реализација на оваа стратегија. Ви благодарам.